Градот Штип беше домаќин на одбојкарските регионални натпревари во машка конкуренција за основни училишта, на кои настапија најдобрите екипи од зонските турнири. Во организација на Сојуз на училишен спорт на град Штип, во моментот се игра регионалниот натпревар во одбојка за основни училишта, конкуренција мажи. На овој турнир учествуваат екипите на Основното училиште од Радовиш, Основното училиште Христијан Карпош од Куманово и Основното училиште Блаже Коневски од Велес. Првото место на денешниот турнир го освои екипата на Крсте Петков Мисирков од Радовиш, која се стекна со право за настап на финалниот републички турнир што ќе се одржи во Скопје. Втора беше екипата на Блаже Коневски од Велес, а трета екипата на Христијан Тодоровски Карпош од Куманово. Утре среда ќе се одиграат осминафиналните натпревари од Националниот куп, во кој двете штипски екипи се домаќини. Во салата Јордан Мијалков со почеток во 18 часот ќе се сретнат женските екипи на УГД Студент и на Бамикор Тетово, а во 20 часот машките екипи на УГД Студент и на Лирија од Жеровјане. Се игра на еден добиен натпревар, по кој победникот продолжува во четвртфиналето на македонскиот одбојкарски куп. Во четврток исто така во овој термин во нашата сала ќе се одржи и регионалниот турнир во одбојка женски за основни училишта. Ќе учествуваат училиштата Видое Подгорец Струмица, Блаже Коневски Велес и Христијан Тодоровски Карпош Куманово.